Изгласаната програма за работа, односно инфраструктурните зафати на Општина Новаци со забрзано темпо се спроведуваат. Веќе било започнато асфалтирањето на локалните улици на територија на Општината во должина од 2,5 километри. Според градоначалникот Котевски, опфатени биле скоро сите села. Најпрво се асфалтирале улиците во погусто населените места, но ќе се асфалтирале и улиците во помалите села во рамки на можностите на Општината. Со средства од Светска банка преку владата, Општина Новаци асфалтира локални патишта на неколку патни правци, од кои, како што рече градоначалникот, некои биле завршени, а некои требало доправа да се асфалтират. Имаме пет локални патишта, кои веќе од ним се три изградени. Тоа е патот Рибарци-Гнеотино, во должина од 5 километри веќе е завршен. Денес имаме и примопредаја на тој патен правец, локален. Патниот правец е завршен брод Р-120 регионалниот пат и патниот правец Р-509 Мегленци. Ни останува уште два патни правци, тоа се Мегленци-Арматуш и Р-509, уствари Старавина-Зович во должина од 5 километри, а Мегленци-Арматуш е во должина од 3 километри. Градоначалникот најави дека при крај биле со изведбите на партерното уредување во дворот на Општината, споменикот на дедо Кољо Војводата Мариовско-Лерински и со модерното тениско игралиште во село Добромири. Котевски со најава дека во март следната година ќе гради повеќе наменско игралиште со средства од Агенцијата за млади и спорт.